Днес ще учиме за Питагорова теорема. Питагора, старогрчки математичен филозоф, много познат и уште неговото име гласи како татко на бројки. Сега јас ќе ви поделам едни квадрати. Вие ќе треба така да ги разместувате овие квадрати, значи во секоја група има по три. И секоја квадратче е поделено на квадратчиња од по 1 сантиметр. Треба така да ги разместите овие три квадрати, така што измеѓу нив ќе добиете правоаголен триаголник. Еве во оваа група ова. Добро. Во цел квадрат колку има? 18 на квадрат. Е, па најдете, ајде. Колку има надкаде етикет квадратчиња? Во цел квадрат. Што му направи за да добиеш заедно да ти даде кај квадрат? Чи ги собираме квадратите над катетите, збирот на квадратите над катетите, квадратите над хипотенузата. 225. Тоа ова е 25, 24. Не ми само. Во цел квадрат. Кој е на страна кухни? На следниќа можемо. Ова е 25. 5 по 6. 4. Кажи со нас. 5 еднакво на 5 плюс 5 2. Е сега тие пошто не знаат 5 1 и 5 2 и 5 што се, значи плоштината на квадратот. Плоштината на квадратот C. Добро, на хипотенузата. Едно со назбирот на двата квадрата. Назбирот на квадратите на катетите. Тема која што гласи. Хипотенузата на квадрат, C на квадрат, еднаква на А на квадрат плюс Б на квадрат. Достоелен, изнајдени се, значи, од Бабилон, около 500.000 глинени плочи, на кои што е испишано со писмо, со клинесто писмо напишани се Питагорини тројки. Да, било околу 1900 година пред нашата ера. Значи ова е клинесто писмо и од тука, од тоа клинесто писмо извлечени се Питагорини тројки. Питагорова теорема се применува во градежништвото и како, уште кога бројките не ги имале, како успеа кога немале никаква техника, како правеле прави аги, на кој што на секој конец има чворов. Е сега, теристично за овие конци е тоа што секаде, сега ќе избројам јас, има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 чворови. Чи секаде има 13 чворови, а секаде, сите конци, ако можете да приметите, се со различна должина. Меѓутоа, што е карактеристично, битно е во сите чворови, во сите конци, растојањето од една цртка до друга или од еден чвор до друг е еднакво. Значи, овде ка ние, еве го растојањето колку е, а овде ние ова растојање. Еве, тука ќе ви направам споредба. Еве. Растојањето помеѓу чворови, значи не е битно колкави се конците, битно е да се 13 чворови и растојањето од еден до друг чвор или од една ознака до друга ознака да биде една. Со помош на овие конци, со помош на вакви конци и денеска е ова многу е прецизно го користат, иако е многу едноставно и просто, се одреди прав агол. Јас ќе ви ги поставите и каде ќе ги поставите. Ајде, прегувајте се, видете, размислете, кој е Питагорините тројки? Како ќе го поставите? На овој чек. Стоите ги крај со крај со... Марко, земи го другиот крај. Ево тука. Ајде да изброиме овде колку има. Чекај, чвор до чвор. Пошто има малку на крај.
Че тука колко се? Еден. Разстояние. Еден, две, три. Една, две, три, четири. Еден, два, три, четири, пет. Питагорина тройка. Три, четири, пет. Правоъгълен триъгъл. Една, две, три. Една, две, три, четири. Еден, два, три, четири, пет. Е сега. Четвърта задача на страна 127. Дадени се страните А, Б и С и вика да се провери дали кажат формулите за Питагорова теорема. Пукна. Си е 20. За домашна на страна 128, 1, 2, 3, 4.